Кочани бара пари за пет меѓународни проекти од програмата за прекугранична соработка со соседна Бугарија. Вкупната вредност на проектите е околу 2 милиони евра, од кои половина се за Кочани, а остатокот е за бугарската страна. За два проекти за кои се конкурира преку Центарот за развој на Источниот плански регион, носител е локалната самоуправа и тие се однесуваат на комуналното инфраструктурно уредување на централното градско подрачје. Едниот од проектите што е заеднички со бугарската општина Рила е за парковско уредување на околината на споменикот на слободата на ридот Лукобија, со вкупна површина од 130.000 метри квадратни. Заедно со општината Разлог пак се аплицира за финансиска поддршка за доизградба на кејски ѕидови на коритото на Кочанска река. Покрај овие проекти, поднесена е апликација за целосна реконструкција на мултикултурниот центар, а Кочанското основно училиште Свети Кирил и Методи со партнерско училиште од истата општина е носител на проект за подобрување на енергетската ефикасност. Комуналното претпријатие Водовод е носител на партнерски проект за набавка на превентивен систем, така наречен дојавувач на пожари, што досега во Македонија практично и го нема, така што општина Кочани ќе биде пионер во оваа област.